Почитувани гледачи, добро утро. Точно 8 часот, време да го започнеме нашето денешно дружење во Македонија денес, кое што ќе трае се некаде до 11 часот. Секако во овој период имаме интересни теми и содржини кои што се надам дека ќе го задржат и ќе го привлечат вашето внимание. Ќе имаме навистина исклучително убава можност на самиот почеток од емисијата да разговараме со еден македонец кој што навистина од својата упорност и љубов кон тоа да напредува во кариерата и во својата професија, не остапи од својот сон и покрај многуте обиди како студент да излезе надвор од државата, од Македонија, да се проба во некој од европските земји, но патот не успеа да го изоди накај тој дел од светот и некај Европа. Она што се случи е тоа што замина во Индија, каде што за многу кратко време, за само неколку години, со својот стартап и со својата компанија која што таму ја кооснуваше со луѓе од Индија, успеа да заработи милиони. На кој начин секако Блаже Аризанов, македонецот кој што од Струмица отиде во Индија, успеа да развие милионски бизнис, ќе дознаеме во првиот дел од разговорот, некаде до 9 часот. Секако ќе разговараме за неговиот пат до овој успех и што е тоа што Блаже во иднина планира да прави во однос на тоа што сега за сега успешно го работи во Индија, ќе дознаеме во првиот дел од разговорот, секако за сите негови патешествија и за сето она што му се случувало на патот до овој успех, ќе дознаеме низ разговорот, но секако ќе ја промовираме и неговата автобиографска книга во која што секако многу повеќе детали ќе можеме да дознаеме за тоа како тој успеа во реализацијата на својот сон. Тоа е само нешто што ете на самиот почеток сакав да го најавам како тема за која што ќе разговараме. Верувам дека ќе биде доста интересно за вас да ја чуете неговата приказна и токму поради тоа секако ја најавувам на самиот почеток од емисијата, но и понатаму во текот на денешното издание имаме интересни теми и содржини. Тука е автохтоната македонска раса, шарпланинецот кој што ќе имаме можност да го видиме во нашето студио. Освен тоа што тука ќе биде шарпланинецот, ќе разговараме за тоа ете дека многу наскоро токму тој шарпланинец кој што ќе биде во нашето студио, ќе имаме можност да го видиме и во македонски игран филм. Тоа е нешто навистина интересно и за почет, како за оваа раса, така и за македонската кинематографија која што дозволува и дава простор за оваа раса во играните филмови. На самиот крај од емисијата нешто што верувам дека вие доста го сакате и го посакувате како тема, тоа е астрологијата. Овој пат ќе имаме можност секако да дадеме некои коментари во однос на животните предизвици и зодијачките знаци, како поединечно тие реагираат на сето тоа што стои како предизвик во нивниот живот. Така што верувам дека сето тоа е доволно интересно за да останете до самиот крај на денешното издание на Македонија денес, а на самиот почеток стартуваме со она што секојдневно го следиме во рамки на нашата емисија, а тоа е временската прогноза која што верувам многумина од вас ја чекаат и очекуваат да видат какви се временските услови кои што во текот на денешниот и наредниот ден ќе ги имаме во Скопје, но и во Македонија. Thank you.
најновата временска прогноза која што секако ни дава насоки какво ќе биде времето во текот на денешниот и следните денови. Повторно некоја на облачување, но во секој случај не е важно какво е времето, важно е како сте вие расположени. Доколку сакате секогаш позитивна енергија, позитивни теми и интересни содржини, ние сме тука и покрај временските услови да делуваме на вашето позитивно расположение. А тука е секогаш и македонската музика која што знае на висина на еден убав начин да ни помогне да го започнеме денот во едно убаво светло и убаво издание. Денеска за почеток на денот за избор ги имаме ДНК, една нивна песна која што секако се најди на нивниот последен албум каде што се сместени најдобрите нивни музички хитови во изминатите 16 години. Песната Стојам сам како за почеток на денешното издание на Македонија денес. Уживајте. Стојам сам, стојам сам и сега јас ти признавам дека без тебе не можам да живеам. Стојам сам, стојам сам и сега признавам дишам само кога јас те добирам. Денот била ја понавика, барам на смевка и нежен допир твој и буден јас те сонувам, те чекам и замислувам. Доаѓаш на прагот каде што стојам сам, доаѓаш на прагот мој, но повеќе не те знам. Сакам ти да бидеш моја љубов, јас да имам твоја, јас и ти и никој повеќе. Наша редовна рубрика секој понеделник и среда е хаштаг вежбам. Рубрика која што треба да го поттикне физичката активност и здравиот начин на живење кај секој еден човек кој што сака да се грижи за своето здравје и за својот добар изглед. Хаштаг вежбам понеделник и среда благодарение на нашите пријатели FitKit, начинот на кој што сакаме и вас да ве натераме доколку можеби досега не сте започнале со некоја физичка активност, никогаш не е доцна со тоа да започнете да се занимавате и да го исполнувате вашето слободно време. Барем трипати неделно
доколку немате време за повеќе, ќе биде доволно да се чувствувате подобро, порасположени и секако да направите многу нешто што вашето тело ќе направи да биде благодарно за сето она што вие ќе го вложите сега во вашето здравје. Најдете време, најдете соодветен начин и друштво за да бидете физички активни, а FitKit, нашите пријатели, се секогаш тука да го дадат вистинскиот начин како тоа да го реализирате сами или во друштво. Затоа во продолжение гледаме што е тоа што тие го подготвија како вежби, предлог вежби кои што можете и дома додека ја гледате нашата емисија, веројатно да ги практикувате. Гледајте ги и потоа се враќаме во студиото. Здраво, јас сум Ненад, се наоѓаме на FitKit локација во CrossFit Скопје. Денес ќе ви покажам една вежба. Let it go.
Блаже Аризанов е македонецот кој што успеа да направи милионски бизнис во Индија и секако да го оствари својот сон. Од 2011 година е периодот кога првпат отиде во Индија и каде што го започна својот пат и своето патешествие, кој што и не беше така лесно, за да ете денес може своето искуство да го пренесе во една книга која што на огромно чест и задоволство се уште топла ја имам јас утрово во моите раце, тоа е Белиот трофеј. Книгата која што ги следи патешествијата на Блаже Аризанов, кој што од Струмица замина во Индија и како што и кажав, успеа да направи милионски бизнис и да сруши многу обштествени табуа. Знаеме сите добро каква земја Индија, кои се таму правилата и кој е начинот на живење. Верувам дека за многумина од нас многу непознати работи, но ете, тука е нашиот Блаже Аризанов, кој што преку неговата приказна ќе успее барем утрово да открие многу работи кои што сигурно ќе бидат интересни за сите оние кои што одлучивте да бидете дел од Македонија денес. Stay Uncle е она што го вивна во облаците, ќе кажеме, нашиот Блаже Аризанов. Stay Uncle е тоа за кое што пишува и The Guardian и многу други светски медиуми пренесоа за овој бизнес кој што токму тој заедно со неговите пријатели како стартап го започна во Индија. Ова утро на огромна чест и задоволство за целата оваа приказна во студиото го имаме токму него. Блаже, добро утро и добре дојде. Добре најдов. Ти благодариме што утрово си заедно со нас и ти честитаме за твојата книга, книгата која што ги следи патешествијата на Блаже. Така. Од 2011-та во Индија. Зашто токму Индија? Јас напоменав на самиот почеток, си имал неколку обити да отидеш во некоја од европските земји, така? Но тие врати останале затворени за Блаже. Да, буквално. За среќа. Значи, па, се што се случува во живот и случува ете со причина. Барем, ја така се почувствував. Ко секој друг македонец, јас бев претежно ориентиран кон прекрасната Европа, кон Франција, кон Германија. Значи, тие се за нас што се рајски земји. Како практикан најсек во тие времења баш во тие земји таргетирав да најдам пракса за себе, меѓутоа една по една вративе таму постојано ми беа затворени, постојано се соочував со стоп, со не, апликациите ми беа одбиени и така едно да ако да не претеруваме едно 40-50 апликации сигурно поднесов и сите беа со не. И после одреден период бев толку и фрустриран од Европа, од кај нас, од се што се велам, па едноставно, морам да излезам малце, морам да подишам свеж воздух некаде на друго место, да се соземам, па макар тоа оде и да не е Европа. И баш во тие времења бев, баш во тој момент мислам бев во Италија, на привремена работа таму, и од Индија ми стигна една конкретна понуда за пракса како ISEC алумни, која што беше за малце попримамливо од другиве, пошто цел време стигнуват од Индија голем ISEC, има таму огромен локален комитет со многу понуди за пракса, меѓутоа многу скап, многу малце плаќа. Финансиски беше неизводливо. Меѓутоа, ова конкретно беше малце нешто поатрактивна и си решив фајда да ја прифатам. Доволно привлечно да ја прифатиш понудата и да заминеш таму. Да, да. Но во тој период, веројатно, не размислуваше за еден ваков стартап, хотел, резервација за хотели за краток или целодневен престој, она што е доста интересно за невенчани парови. Нешто што е никакво незамисливо во Индија, да, по сите правила, по сите стандарти, по сите закони на да населението, ова нешто на вистина ги оттргнуваше младите од тоа да бидат сами пред брак. Так. Баш како дојдовте до идеја за еден ваков стартап во Индија? После колку време ја увидовте потребата за нешто вакво? Па првите 3,5-4 години бев исклучиво во корпоративниот сектор во Индија, значи ја спомнав првата пракса кај што поедов баш поради неа. Таму бев година и пол. После уште речиси 2 години бев во друга компанија како полноправен вработен, таму водев одел за дигитален маркетинг. IT компанија, IT-титна компанија беше таа. И после некој период видов дека едноставно не сум тип кој што припаѓа во корпоративна средина типична, посебно не во Индија. Пошто корпоративната култура во Индија и во Западна Европа кај нас тука пример и тоа како се разликуваат. И малце се соочив дури со некои етички дилеми. Етички и професионални се некако ми се собре и поради што решив дека не можам веќе да работам во типична корпорација, во типична компанија. Што значише војно дека за мене предприемаштвото е неминовен избор. И баш затоа често пати онака се смееме, се дискутираме околу целата ова стартап култура која што ете гледам и во Македонија како да се крчка, се појавува, да се збори за неа. Колку се зема претежно за малте за романтична, демек стартап и ова, друго, трето, па еде јас. Јас у мојот случај поснав со предприемничките води е тен од необходност буквално, пошто немам друг избор, а морав
Пари за лепот некаде да вадам, фала Богу. Како изгледаше тогаш твојот живот во Индија, кога ете, можеби не заработуваше доволно, немаше средства да го преживееш секој следен ден? Па тоа беше еден, да речеси, континуиран период за мене, ми стана новото нормално. Значи, ќе подзашедев нешто дорека земав барем плата и ќе тргнем на патување и сите пари таму ќе ми отидат и после пак ајде кај колеги, кај другари под стан, кај нив на јадење. Значи, бев во тие денови буквално некој си хипик, само намет на нас навет себе си. Така да беа тешки, да, меѓутоа и беа многу интересни, пошто од вакви денови човекот стекнува приказни, фала да, Богу. Е, може би да дојде тогаш во некој момент да сакаш да се вратиш назад во Македонија и да продолжиш тука да се бориш за својата екзистенција? Имаше ли такви моменти? Па да бидам искрен, не. Ради тоа што, кога дојдов за Индија, јас дојдов наспроти негодувањата на речи секој роднина, пријател од Македонија. Ја немаше поддршката од... Никако. Баш во Белиот трофеј споменувам, но ни с какви се моменти поменав на почеток. Кога се вратив од Италија со некој си заработка, мојве дома, соба не ги собереше од радост. За прв пат у живот толку нешто имам заработено повеќе од нормала. И кој им рекол дека тие пари се веќе потрошени за авионски билет и за виза, каде? Баш па за во Индија. Луѓето се скрена дома кај мене. Полудеа. И... Но... Кајш ке баш, шо ке бараш во Индија, во тие сиромашти, во таа беда таму, таму ли кај најде тие пари, може да ги искористиш за нешто што сема по-добро. Види ги другариве твои градат, куки си купуват автомобили, а ти ке лупуваш во Индија? Па нема логика. И значи тоа беа моменти на тен агресивни конфликти, сукоби, меѓу, обично меѓу роднините, па и меѓу пријатели имаше. Меѓутоа, своја глава уште од тогаш, па и така и денес, решив да ги игнорирам и заминав. И покрај целата таа ситуација. И ги помина сите тие тешки периоди сам без поддршка таму во Индија, но сепак решен да успееш во да. Својот сон, да направиш нешто за што и самиот ќе бидеш горд, а притоа ќе помогнеш и на многу други луѓе. Така, така. И баш тоа со Стејанка работава се случи, речиси, судбински, кога веќе напуштив корпоративен сектор, јавноста баш тогаш за прв пат ме запозна преку мојот проект за пат до Тибет, каде што требаше да ја завршам мојата прва книга, која што па и него виде светлото на денот барем до ден денес, испадна дека не сум баш задоволен со таа работа. Меѓутоа во тие денови бев страшно онака запрепастен во самата цел на книгата, деме ќе опишував приказната на Александар Македонски во Индија, па последното поглавје сметав дека треба да биде заклучена во Тибет, па затоа појдов таму на истражувачка некоја експедиција во трајање од месец дена и се обратив на македонската јавност тука да ме подржи со финансиски средства, што и се случи. Значи буквално овие беа прекрасни денови. Ако се сака, се може. Тоа е поентата. И од кога се вратив од Тибет, имав уште само месец дена пред конечно да се вратам во Македонија, авионски билет се беше резервирано, и си велам, па и не ми се враќаше баш, ама ете, па не сум толку па ни за фрлање. Си напишав книга, стекнав животни искуства, појдов до Тибет, ја прошетав исто Јужна Азија колку толку. Можеше да биде и подобро, си велам, ама ете, тука сме, се направи, така да. За разлика од претходно, што не замислувам да се вратам поради тоа што на нула бев, и тоа во негатива буквално. Сега барем имав нешто што велат кај нас црно на бело да се покажи. И се вика, мајде, ке се вратам, окей е веќе, нема што. Арно, ама еден ден се најдов на еден настан стручен за социјални медиуми, и таму го запознав колегата кој што ми стана како основач. Баш тој момент е онака архаично опишен во книгата, како колку беше хумористички уствари. Вашата прва средба. Да. Што беше тен, исто нетипична. И се запознавме, споделивме ручек уште 2-3 пати со него и решивме што се вели да се спобратимиме, да работиме бизнис заедно. Така и се случи. И тој веќе ја имаше почнато малце во зачеток Стејанко, која што во тоа време не беше тоа што е денес, туку нешто што сосема друго. Ние пивотиравме во тоа што сме денес, умеѓувреме значи. Так. Во тоа време Стејанко беше исто портал, исто за резервирање на кратки соби за краток престој, но за корпоративни патници. Пример, Делхи и Мумбај се два големи града во Индија. Корпоративен кариерист оди од Делхи во Мумбај на бизнес состанок и треба пак да се врати уште истава вечер и да се освежи некаде му треба место да се стушира 2-3 сати. И не, баш за тој сегмент се пренасочишме. Демек, зашто да плакаш соба за цел ден, кога ти треба само за 2-3 сати да се освежиш и да излезеш од неа. И тоа, таа не беше таргет клиентелата, тоа не беше бизнес концептот, малце беше окей, мислам, беше некој си проблем онака кој што луѓето бара некој да го реши, но не беше онака хардкор проблем за кој што леле мора да се најде решение, не бива луѓе помагајте.
Тоа го видовме, но за жалост кога истрошивме на 30.000 евра, ангел инвестиција која што ја добивме од еден индиец што живее во Романија. Значи тој ни даде инвестиција баш за тој концепт, за да служиме бизнис партници, ова елитната фела што се вели. И не постигнавме ништо и парите да му ги истрошивме онака за глупости, за фиксни трошоци, за стан, за кирија, онака бевме игнорантни во тие времења за бизнис, за се. И кога пивотиравме веќе во нов пазарен сегмент, почнавме буквално од нула. Значи, со тоталија банкрот. Дори моравме да се преселиме и во предградието на Делхи, кај што бевме онака рамо до рамо со, како да и кажам, сламс, што ги викат на англиски. Во бедни услови за живот се најдовме, но немавме избор. И таму го започнавте бизнисот со Стојанкал во денешната варијанта, така, каде што да. Сепак решите да направите нешто за невенчаните парови, за оние кои што сакаат кратко или неколку дена да поминат во хотел без да бидат посочени со прсти на негативни влијанија од општеството. Се зафативте со навистина ризичен дел од моралните вредности на индиското општество и срушивте многу табуа. Имавте ли страф како ќе бидете прифатени, дека можеби тоа што го работите и тоа што го почнувате како бизнис во тој момент ќе најде на многу потешкоти и многу проблеми? Теоретски претпоставувам дека нема да биде лесно, ама тоа што следуваше во практика не ги надмине очекувањата. Значи, имавме проблеми кои што воопшто не ги очекувавме. Од тоа како бевме третирани на улица, кога ја промовиравме услугата, па како честопати кога промовиравме исто на отворено, ни доаѓаше полиција да не брка, да не критикува, па од така наречени морални граѓани кои што ќе ни пристапи и ќе ни рече, абе вас луѓе, не ве страф од Господ, не ве страф дека ќе горите во пекол, дека промовирате ваква декаденција, ваков и морал. И на тоа следуваше многу дебати. Ние си се бравевме, им велевме дека ние не промовираме декаденција, туку промовираме избор. Значи, не ги влечиме луѓето за опаш да влезат во хотелска соба и да прават 1, 2, 3, што и да е. Туку им даваме можност за избор. Ако им треба, ете сме ние место каде што ќе бидете разбрани. Каде што нема да имате предрасуди, каде што нема никој да ве гледа под око, што правите ве тука, ве како не ве срам. Каде што нема девојката до тебе да ми проста јавноста да не ја прашат, а ти проститутка си, вака што си тука со некој. Значи, многу банални моменти имаше, што за младич да се најди хотелска соба беше еднакво на пеколот на Данте, буквално. А младите тоа го сака. Вие почувствувавте, имавте, може би, истражено дека на младите тоа нешто им недостасува во Индија и дека тие сака да ги срушат сите тие табуа. Така. И тоа проблемот не удри онака, директно учела, не дека ние нешто онака научно го стекнавме тоа сознание. Уште кога бевме со бизнис патници кои се занимававме, постепено почна да ни идат и парови. И не прашува. Ако давате соби ним, дајте ни и нам. Ние, не, зашто па на вам? Ете, јас посебно се чудев. Гледам, толку хотели имате надвор, толку портали за резервирање на хотели. Зашто баш кај нас? Ние сме мали, незначајни, непознати. Што најдоа кај нас? Ама после тоа ми стана јасно, кој самиот решив малце да прегледам во што ја работава и кога дознав како усвари парот е третиран во хотел, какви се скандалозни моменти доживува, јас, пошто доаѓам од Запад, мене тоа ми беше шокантно. Да си во врска со некој и да не можеш да одиш во хотел. За нив тоа беше нешто слушнато, ама за мене беше ептен шокирачки и ми зовре буквално крвта, така активистички сум настроен и велам, не човек, застани, ова мора да се среди. И видовме дека усвари ова е потреба која што секојдневно искусуваат и проблем. Милиони широм Индија, млади луѓе. Замисли во земјата со најголем број на млади луѓе под 30 во светот, да нема некој кој што ќе реши еден ваков банарен проблем. Зарем им требаше нив милиарда луѓе да дојде еден онака келав македонец да им го реши тоа. Ама ете, така беше иронијата. Да, ние секако сме патриархално општество дека во Македонија, но споредбено со Индија не можеме да секако да се споредиме во однос на тоа колку тие внимаваат на овој начин на живење пред брачниот живот кај младите, секако е навистина со многу закони и многу морални вредности регулиран. Така. Каква е денеска состојбата? Успеавте ли можеби нешто да поместите со вашиот стартап Стејанка? Успеавме и тоа премногу. Значи, јас слободно си се фалам, ете така да се изразам, дека Стејанка на некој начин воведе своевидна арапска пролет во Индија. Значи, пред две години млад да се најди хотел беше незамисливо. И не само тоа. Во хотел проблемите беа од еден тип. Ако еден пар се најди, пример, у парк на отворено, пошто нема кај да оди на отворено, си седат на некоја клупа, решат да се погледат, да се разменат нежности, таму па друг тип на проблеми ги сретнуваше. Ке им се собери некоја група на запалени мажјаци,
во име на кој што во име на моралните вредности ги напаѓа таквите парови и ќе им дојдат онака ни А ни Б со бамбусови стапови во рака и ќе им речат кој сте ве што правите тука вака седите. Ако се сакате, женете се. Значи не се признава да си во врска, ако се сакате, велат женете се. Не постои секс, не постои љубов, постои само брак. И точка. И во тој претекст, под тој изговор, тие си слободно си ги истепуваат двојките кај што седат на парк и полицијата кај што ги гледаше малце понатаму, никој пат не реагираше. Не ги спречуваше воопште. Чи граѓаните можат на било каков начин да ги казнуваат паровите да. Кои што не се значи, во брак? Не ги даваат во хотел, па ниту па им даваат па надвор. Како? И кај да одат? Како вие ја чувате дискрецијата на паровите кои што доаѓаат кај вас? Колку така. Се тука заштитени, колку тука може да бидат сигурни дека никој нема да дознае за нивната предбрачна врска? Така. Значи, прво, околу самата селекција на хотели следиме еден строго дефиниран процес. Никако не правиме партнерство со буџетни хотели, значи мора да биде премиум, минимум 3 звездички па нагоре. Строга селекција, разговараме со менеджмент, разговараме со персонал. Прво мора да се увериме ние дека самиот персонал на хотелот и менеджмент е либерално ориентиран. Не доаѓа од некој си ортодоксна позадина, не е нешто фундаменталистички религиозен, туку релаксиран тип на човек, што се вели кај нас градски. Значи, прво, бихејвористички се обидуваме да го процениме самиот хотел и неговиот персонал, и после тоа гледаме логистиката каква име, и праќаме еден период, значи, недела време, што се вика ова, mystery shoppers, мистериозни купувачи, кои што се преправат дека се двојка и атестираат услугата и третмар што го добиват, и ако добиеме позитивен фидбек, и понудуваме партнерство. Значи, се сведува на тоа. Строг процес е птен. И при најмал престап, после тоа партнерство, одма ги исклучуваме. Значи, за разлика од пример booking.com и hotels кои што имаат хотели, плевна да се речиете, нашите хотели се строго селектирани и тоа го знаат нашите клиенти и заради тоа толку ни веруваат. Функционирате ни цела Индија или само во поголемите градови? Како цела Индија, да. 40 града покривме веќе до сега поголеми, метрополите, и 900 хотели до сега имаме агрегирано, што е баш супер бројка. Цело време расте таа. Колку гости до сега услуживте? Имате ли бројка колку? Преку 60.000. Преку 60.000 парови. Да. Кога дојдоа првичните резултати и првичните успеси кога ги почувствувавте од вашиот стартап Стејанка? Колку време момент... требаше да помине? Да. Кога баш Кварц, меѓународната магазин Кварц Кварц Медиумот извести за нас директно од Делхи. Значи, тоа беше момент кога што бевме на работно откажување. Спомнав порано дека правевме отворен маркетинг на улица, а тоа се состоеше во тоа што испечатевме еден огромен сет на мали бизнес картички на кој што беше напишано на двојките им треба соба, а не предрасуди, така грубо преведено од англиски. И пошто немавме пари буквално за ни за традиционални медиуми, ни за реклама, ни за Facebook реклами што се вели, тоа не беше најефтиниот и единствен излез. Испечатевме куп картички вакви и секоја вечер од 8 па до полноќ, јас, косновачот и двајцата колеги уште во тоа време што беа, се упатувавме на улица и ги делевме онака по млади луѓе. Значи, буквално, бевме уличари во тие денови, тоа го правевме едно 3 месеци поред. Што беше едно многу исцрпувачко искуство, посебно за колегите. Пошто, ете, јас нели бев странец, мене луѓето малце ми се воздржуваат да коментираат како, зашто го правиш ова. Но тие пострадаа ептен. Значи, ги прашува луѓето, совки им редија, што ли се не им изнакажа, какви сте вие, какви вредности тука промовирате, што е тоа што го правите. Арнома, секое што се вели зло за добро. Тама што се откажеш, баш тој момент на откажување исто го опиша во белиот трофеј, јас буквално си заминав од фирма во време трајање во една недела. Значи, тој беше еден вакуум во кој што мене ме немаше. И после една недела, ни се јавува еден новинар од Кварц, кој што е има добиено таа картичка од нас на улица. И ние се мислиме дека тоа е една исцрпувачка активност која што не донесе никакви ефекти. Меѓутоа, ете, донесе. Значи, се случи буквално чудо на крајот од напорите. Значи, 90 или кој ден од делење на картички, му имаме случајно пристапено и нему, случајно новинар од Кварц, кој што после месец дена реши пак да не разгледа да види што е работава со нас, и ни се јави и ја покри нашата приказна и буквално експлодира. Значи, саравме вирален феномен во Индија. Па интернационално, Discovery каналот дојде за нас да прави документарна емисија, после не следуваше и BBC, па Guardian, па Bloomberg, па Forbes, значи постојано сеја веќе тој PR го добиваме.
Значи, успешен бизнес. Guardian, на статијата на Guardian, кога веќе го споменавте за Стеј Јанкл, пишува дека вашиот бизнес се проценува на 3 милиони долари. Тоа ни се приходите кои што ги остваривме за само 20 месеци. Значи, продажба. 3 милиони у продажба за само 20 месеци, што за компаниче, за стартап кој што го водиш од подруме, не замисливо. Во денеска, колкава е вредноста на Стеј Јанкл? Денеска е во процената сметковствено во стотици милиони долари. Вашата заработувачка, дали вие се чувствувате доволно богат со тоа што успеавте на еден начин да направите нешто за младите во Индија, а секако и да ја смените сликата за вас? Ете, вашите, како што кажа автове, како што ви испратија со едно негативно искуство и негодување, каква е денеска состојбата? Па далеку подобра. Мислам, луѓето почнаја овака да се осекијат малце погордо на мене. Конечно, ја да ги направам мој веб по дома горд. Си имаше од други скандалозни моменти околу тој успех, сега поготово пролета, ко се вратив, ко се прошири веста за 3 милиони што ги имаме реализирано. Село ко село, знаете како е, расипан телефон, едно ке слушна, друго разбират, па паршува, па тој е успешен, ама е успешен ради тоа што нешто се занимава со демек сум бил Макро, сум одржувал јавни куки, значи комедија 101. Меѓутоа, у глобала, значи, се расчисти полека малце водата околу тоа што е тоа што го правам, на која база имам успеано. И така, фамилијата е претежно далеко посрекна, етеа е и книгата, а јас сум лично најсекен ради тоа што живеам тотално исполнет живот. Значи, добра заработувачка и проблем кој што вреди да биде решен. Да, се надзира ли може би решение за овој проблем институционално да биде решено, да младите можат да бидат во врска пред брак во Индија? Колку тука гледате напредок дека може би ќе се смени нешто во ова сваќање на луѓето од Индија? Значи, во Индија, кога зборуваме за Индија, мора да имаме во предвид дека има повеќе Индии, малицки. Значи, Индија е една таква хетерогена земја, незамисливо. Кога зборуваме за Индија, мора да кажеме која е Индија? Ова конзервативната, религиозната или либералната? Значи, некаде дека работите Индија? Се променете. Да. Си има еден цел огромен сегмент на млади прогресивни индици кои што се буквално ги делат нашите вредности. Им има дадено нокаут на фундаментализмот, си градат кариера, си се лансираат во средна класа, сакат да консумираат, сакат да бидат во тек, во тренд, исти кој нас. И ние, таа е таа нашата клиентела. Значи, као компанија мора да решиш ти за кому ќе му припагаш, кој ќе ти биде твоето племе, тие или тие. Нас ни се младите индици, другите ги игнорираме, свесно. Колку тебе лично те промени Индија, колку самио се чувствуваш добро дека припаѓаш можеби на тоа општество денес, после толку години помината там? Па, ја буквално не се препознав себе си, ете, тоа што бев како помлад, уште во 2010 година и претходно, и тоа што сум сега. Исти во овие моменти пак се малце надоврзани во белиот трофеј. Значи, јас бев еден типичен македонски младич, значи, не одделував нешто кој знае колку од остатокот од масите, од аспект на тоа какви разбирања имав, какви амбиции имав, кај што течеа другите и ја повеќе или помалку таму течев. Меѓутоа, главната придобивка што ми ја даде Индија беше слободата. Значи, ние кај нас сме уште едно затворено племенски настроено општество, каде што и да направиш, постарите ти дишат на врат буквално. И кога ме прашуваат кој е главниот бенефит што го реализира во Индија, што е главната придобивка, секој пат категорично тврдам дека е слободата. Поради тоа што бев пола планета понатаму, ги немав ни старите пријатели, ни роднини, ни семејство и бев слободен да експериментирам и да пропагам и да се вознесувам колку пати сакав, без никој да знае, без никому да му се правда. Значи, су били во бездни и во облаци, без да морам никому да му понесувам сметка, и тоа барем мене ми беше битен момент, битен фактор. Може ли да ни кажеш како изгледа еден твој ден во Индија? Накратко. Па, ранобудник сум, едно 5:30-6 се будам и веднаш на йога. Да, йога практиционер сум 5 години, исто и инструктор. Йога едно до час и пол до 2, заедно со медитација и туширање, и дори тогаш поедок и почнува со работа. Значи, йогата ја студирам како наука и тоа што го прави таа врз нашите организми веќе со години. Добар дел од тие учења сам на себе ги веќе експериментирам и гледам ефекти. Така да, работа после тоа, малце може попладнем на дремка, па пак неколку часа работа. Значи, немаме фиксни работни часови, сега и во февруари месец ја распуштивме цела фирма, кој кога сака да иде на работа, ако му се иди воопшто, ако не може да работи од дома или од кафуле.
немаме фиксни работни часови, речи си никој. Колку работат на стојанка? Па, 12. 12 луѓе успеа да покријат цела Индија и сите оние заинтересирани кои што сакаат да пронедат соба. Планирате ли можеби да го проширите вашиот бизнис? Останувате ли во оваа сфера или имате можеби некои нови визии и идеи за понатаму? Како ова на што сега го заработивте ќе го инвестирате во вашиот понатамошен развој? Така. Околу експанзија немаме конкретен план, има некои сознание дека можеби во Индонезија и во Тајланд, пошто Тајланд е туристички рај таму, би можеле да се прошириме. Меѓутоа, на краток рок не планираме, ради тоа што, пример, во Индонезија, малце климата се таму уште стана уште постегната, нели сеја во јануари LGBT односите се прогласија за криминални, што е многу тажно, значи наместо напред се враќаат назад некои земји во Јужна Азија, заради тоа малце постегнато е таму, може ке се предомислиме. И плюс тоа поентава е што сам во Индија, значи проблемот е огромен, колку многу малецки градови има кои што уште ги немаме допрено. Има во Индија уште многу да се работи. Само 5% сме од осја стигнати таму на патувањето. Ја споменавте LGBT популацијата. Да. Каков е стават на Индија наспрема оваа популација? Па моментално и таму е криминализирано, за жал. Беше декриминализирано од 2009-та, во 2013-та одлуката пак беше повлечена од Врховен суд и пак е сега таму заедницата острацирана, ајте да речам. И нас ни доаѓаат и многу хомосексуални парови, фала Богу, и ние и против законските актуалната законска регислатива околу тоа, не ги спречуваме, дури отворено промовираме дека нам вакви драконски норми не интересираат, не им се подчинуваме, пошто немаат смисла, повелите кај нас, како што бидат третирани другите, така ќе ви третираме и вас, без исклучок никаков. Без оглед што вели законот. Понатаму продолжувате секако да работите да го ширите бизнисот. Стејанкал ги бележи своите успеси и се забележени токму и во белиот трофеј, книгата која што излезе од страна на 3. Да. Верувам дека ќе имаат можност македонците да го прочитат целиот твој пат со сите оние патешествија, моменти на откажување, на предомислување и вивнување повторно горе во облаците. Ке има ли можеби преват оваа книга или останува само тука за македонската читателска публика и сите оние кои што сакаат можеби да најдат мотив и поттик во она што ти го успеа? Така. Превод на англиски дали ќе има, прашавте? Да. Па моментално не. Поради тоа што малце ќе биде тешко да се преведи оваа книга на англиски и истовремено да се долови баш тој момент, ради тоа што користам многу изворен народен јазик во неа. Книгата е извонредно лесно четиво, не е академско достигнување и не ни сакав да биде нешто кое што ќе се чита не од страна на боемци на литературни кругови, туку од страна на обични луѓе, главни студенти, пијани транзиционери. Значи, ова е четиво на менето за масите, да ги инспирира нив. Не за да ја бидам поканец во Македонска академија како авторски стакната личност. Не. Чисто да ја споделиш, да го споделиш својот пат и своето искуство. Верувам дека еве периодов кој што го поминуваш овде во Македонија ќе имаш можност да ја промовираш низ сите градови, да. И веројатно дека многумина од младите сака да чујат и да разговараат со Блажа околу сето тоа што тебе ти се случи. Ете. За самиот крај, што е тоа што ќе им го порачаш на гледачите на Македонија денес во однос на остварувањето на соништата, работата и верувањето во себе? Па, околу тоа што значи да се успее, како да се потекнеш, како да се преброди, има многу што да се зборува. Јас пак би кажал, прочитајте ја белиот трофеј, за да имаме некоја стартна точка, да се разберат некои нешто какви што се, не какви што романтично ги имаме разберено од страна на фенси медиуми, и да почнеме од таму. Поентава е, јас допред само 10 години бев еден младич кој што копаше пиперки на нива. Ако можам јас да се вивнам од полето, од калта, кон такви височини, може и секој. Немам ниту, немам вујко директор, немам татко директор, немам врски, немав ништо тоа, бев осамен младич и фрустриран, знам како е да се биде фрустриран. Знам како е да ти дишат луѓе на врат, да ти велат не кревај глава или нема да успееш, кај си се занесол, ми се познати сите тие работи. Внатре се издушувам баш буквално околу сите тие тематики. Меѓутоа, тоа е поракава. Ако можам и јас, можат и тие, а мојво како испадна, реалистично е представено во неа. Нема маски, маските значи паѓаат, ти си прикажам како што сум и мене и својата приказна. Блажен, мене ми е навистина чест и задоволство што имавме можност да ве запознаеме во емисијата Македонија денес. Сигурна сум дека и многу искуство од Македонија успевате да пренесете таму во Индија. Па ете, што е тоа што можеби во Индија најповеќе ги интересира за Македонија и како вие ја представувате нашата земја таму? Па,
Македонија. Има ли сличности кои што ги споделувате и различности? Прво имаме многу заеднички зборови, што не очекував, ради тоа што нашата отоманска историја, нивната персиска, урду, се имат исти корени, имаме исто многу зборови заеднички. Културолошки, интересно е што многу сме слични. Значи, страдаме од исти фрустрации, исти психолошки феномени, значи, колко братски народи сме. За разлика од тие, од нас, тие се малце за нија са покротки, однака попитоме, не се нервира толку брзо. Не се толку живчани како нас. Не се живчани, да. Меѓутоа, верувајте ли не, двете земји, менталитетот не е многу сличен. Јас веќе и да, речиси да не гледам разлика. Ваши пријатели се секако сите оние кои што работат со вас со потекло од Индија, да. И заеднички се борите секако да успеете и во овој бизнес и во рушењето на многу табуа кои што се карактеристични за оваа земја. Јас уште еднаш ќе ви се заблагодарам, а секако на гледачите кои што не следат, ќе им ја понудиме оваа книга како четиво за текот на летниот период, како што велите вие, на навистина многу лесен и интересен начин се споделени сите ваши искуства во постигнувањето на вашиот сон од моменти кога не сте имали ниту за леп, ниту за да го преживеете секој следен ден, да. До денешниот момент кога може да се пофалите со еден од најуспешните бизниси во Индија, земјата која што е втора по големина во светот, а вие, според Forbes, ми се чини дека сте некаде на осмото место. Осмо или девето, да. Баш таа листа сега неодамна излезе. Да, по успешно, секако, навистина, голем успех за еден македонец со село Борисово, се чини, да. Беше струмичко и... Под кај водопадите. Да. Така што, ете, ви благодарам и верувам дека имаме можност повторно да се видиме и некој ваш следен успех да го презентираме со гледачите на Македонија денес, а тука ви посакувам многу успех и со оваа книга и со сето оно што понатаму планирате да го реализирате. Да, ви благодарам за гостувањето. Драги гледачи, тоа беше Блаже Аризанов, македонецот кој што со својот стартап успеа да се вивне во облаците во Индија, земјата која што е втора по големина во светот и како што каже и самиот тој, според листата на Forbes, нивниот бизнис е некаде на осмото место по успешност. Се проценува навистина голема сума на пари колку вреди овој бизнис. Блаже успеа да издржи покрај сите притисоци, сите патешествија и сите можеби неубави моменти кои што ги доживуваше во изминатите години, да застане цврсто на ноза, да не дозволи да падне и да се врати овде во Македонија, каде што сите ќе го посочуваат прстот кон него дека ете не успел, се врати како реализиран човек кој што своето искуство го сподели низ страниците на белиот трофеј книга која што веќе и вие може да ја имате во ваши раце и да ја прочитате целата негова приказна. Ви благодарам многу за тоа што го следевте овој разговор. Останете со телевизија 24. Некаде повисете во 9 часот, се враќаме повторно во студиото.